Во Битола одбележани 111 години од смртта на легендарниот војводо од Илинденското востание Александар Турунџев. По тој повод денеска на светонеделските гробишта се одржа панихида во организација на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН од Битола. На панихидата присуствуваа и представници од семејството Турунџев. Чест ми е што и денес по повод 111 годишнината од смртта на Александар Турунџев се собравме тука да му дадеме почест и во овако голем број. И мило ми е што не се забораваат борците што се паднати за денешната Македонија. Секако чест и на сите други борци што се бореа за денешна независна и слободна Македонија. По повод 111 годишнината од смртта на војводата Александар Турунџев, денеска беше промовиран и снимен материјал за неговиот живот, борба и предавството. Прикажани како еден македонски деец кој целиот свој живот му го посветува на македонско ослободително дело, како синоним на македонскиот непокор. Исто така е прикажана на неговата неприкосновена борба како против турскиот аскер и бошувузук, така уште поголемата борба против грчката вооружена духовна пропаганда. Исто така во филмот е прикажано пред се предавството, кој што е еден главните синдроми на македонското самоуништување во историјата и денес. Александар Турунџев за време на Илинденското востание со својата чета действува во Леринско, во Долна Преспа и во Битолската околија. По завршувањето на востанието, Турунџев останал да действува во Македонија, со намера да губие султанот без да искористи понудената можност за амнестија, зашто од страна на Османлискиот суд бил осуден на смрт со бесење над пазар во Битола. Турунџев бил обесен на 29 август 1905 година.